75 велосипедисти стигнаа на целта и го завршија надпреварувањето трофеј Димитрија Чупавски во село Папрадиште. Трката се возеше во неколку возрастни категории на две релации. Прв на целта од најстарата возрастна категорија Мастерс стигна 47-годишниот Зоран Ристовски од велосипедскиот клуб Велоем од Куманово, а второпласиран беше 43-годишниот Деан Новковски од велосипедскиот клуб Енерджи од Скопје. Трите најдобри категории, велосипедскиот клуб Велоем е убедливо прв, како во јуниори, елит и јас во Мастерс. Уште од самиот старт, ја имавме целата трка под контрола, ја контролиравме трката, така да во ниједен момент не дозволивме да дојде до некоје изненадување. Мада имаше доста јаки возачи, имаше гости од соседна Бугарија и од Косово. Мислам, патекава е одлична, оваа трка посебно ми се допаѓа мене и крајов е прекрасен. Задоволен сум се, тежината на патеката е голема, поготово финишот овдека во Папрадиште, последните 4 километри, со просечен градиент од 10%, па после 103 километри извозени веќе, дава дополнителна тежина. Меѓутоа, сепак, второ место сум во мастерска категорија и задоволен сум. 43 години, задоволен. Во категорија сениори, златниот и сребрениот медал им припадна на Никола Ѓукич и Стефан Петрески од велосипедскиот клуб Велоем од Куманово. Трето пласиран беше гостинот од Косово, Кендрум Гури. Стигнав прв на целта, многу сум задоволен од тактиката што ја направивме пред стартот на трката, што ја извозивме успешно трката со мојот тим Велоем. Имам добар впечаток оставив оваа трка. Ова ми е втора победа оваа сезона. Задоволен сум, победи мојот клубски колега Никола Ѓукич. Направивме добра тактика, правоивица Давидовски отиде во бек, потоа групата пак се спои. Отидоа тројца бугари, еден наш јуниор, потоа Никола Ѓукич се пресели напред, успеа да направи солидна преднос и се качи прв на бредото, а јас останав со главната група и успеав да се одвојам на последното бредо. Покрај велосипедистите кои возеа релација Велес градско Велес село Папрадиште, помладите учесници во зависност од категориите до 18 години возеа релација Велес село Папрадиште. Сите кои успешно ја завршија трката и добија медали за успешна трка, вела дека се задоволни од своето возење. Добро беше. Патеката? Па имаше малки дупки на асфалтот. Какво е чувството да се биде прво место? Па убаво. Малце беше тешко, конкуренцијата беше посилна. Имаше малце патот, беше со дупки. Денеска не успев да го отсворам тоа што го сакав, бидејќи имав дефек и се надевам дека другата трка ќе го отсворам. На целта пристигне единствената дама на трката која се закити со златен медал, Анета Антовска. Во категорија јуниори пак златниот медал го освои Денис Колевски од велосипедскиот клуб Велоем од Куманово, а во конкуренција U15 најдобро пласиран беше Кирил Лучевски од велосипедскиот клуб Илинден од Прилеп. Оваа стаза ја возам првпат во мојот живот. Чувството е преубаво. Многу сум задоволен. На целта, велосипедистите ги пречека градоначалникот на општина Чашка, кој напомена дека ваквите настани се секогаш добре дојдени, а воедно истакна дека полекано сигурно почнува да се развива и алтернативниот туризам. И настани чест секогаш да имаме кај нас вакви или слични надпревари, а Чашка како место, кое што е со 800 км квадратни и со 42 населени места, значи има голема можност за разни видови на спортски надпревари, кои што ние како општина ги поддржуваме и се надевам и дека и во иднина ќе ги има, а ние како општина ќе ги помагаме, едноставно ќе покажеме нашата гостопримливост или оној кроток народ кој што живее овде. Стартот на трката беше во 10 часот и 20 минути од предкружниот тек во центарот на Велес. Организатори на 11-тиот трофеј Димитрија Чупавски е велосипедската федерација на Македонија и младинскиот велосипедски клуб Велес од Велес.